Целта на аматерскиот скијачки велеслалом во Маврово е прибирање средства од учесниците што се користат во хуманитарни цели, односно за поддршка на млади спортисти, спортисти со посебни потреби и други лица на кои што им е потребна помош. Во неколку наврати досега средствата собрани од котизацијата беа употребени за активностите на специјалната олимпијада на Македонија, односно учеството на меѓународна сцена во 2006 година, пак средствата беа доделени на семејствата на загинатите во авионската несреќа кај Мостар во која загинаа председателот Борис Трајковски и неговите соработници. И годинава, односно викендов, на Маврово ќе се случи спортското дружење на аматерите скијачи, кои се подготвени ни забава и спортски настап да помогнат на оние што очекуваат финансиска поддршка. Канал 5 телевизија, односно нашиот поранешен колега новинар Роберт Поповски, беше покренувач на идејата за одржување на ваков настан, а првиот хуманитарен натпревар во Велеславом се одржа во март 2003 година на ски лифтот Галички во дисциплина паралелен велеслалом и велеслалом. Бројот на тимови изнесуваше 15 со повеќе од 100 учесници. Како и секогаш досега и годинава, тимот на Канал 5 ќе биде дел од хуманитарниот скијачки велеслалом во Маврово.